Ме ги време нова тема. Расте бројот на странски инвестиции во Македонија. Германската БМЗ ќе донесе нови работни места. Во меѓувреме просечната плата во зоните достигна 1100 евра. Дали платата го диктира и интересот за работа во компаниите во зоните и како компаниите од друга страна ги планираат и ги задржуваат своите вработени на работните места? За се ова разговараме со првиот човек на дирекцијата на агенцијата за за технолошко-индустријски развојни зони, Гоце Димовски. Добро утро и добро ни дојдовте, господине Димовски. Имаме многу теми кои што сакаме да ги отвориме ова утро со вас. Ајде ќе почнеме со оно што Ване пред малку го спомена, БМЗ, актуелна за 2024. Имаме проширување на некои веќе постоечки капацитети во зоните. Што значи тоа во бројки? Колку нови вработувања ќе донесат? Видите, секоја нова инвестиција која ќе дојде во Македонија, странска инвестиција, само по себе значи тоа на вредност во македонската економија. Конкретно за БМЗ, тоа е инвестиција која ќе изнесува околу 65 милиони евра, која согласно нивниот деловен план планираат да вработат повеќе од 750 директни вработувања. А она што е многу карактеристично за оваа инвестиција дека согласно деловниот план они планираат во првите години да креираат извоз од 35 милиони евра, каде што тој извоз од година на година ќе се зголемува, и согласно податоците од бизнис планот тој ќе стигне повеќе од 300 милиони евра годишно. Кога зборуваме веќе за извозот, продолжува и континуитетот на извоз на компаниите во зоните. Изразено во бројки, во првите три месеци од годинава имаме 820 милиони евра извоз, додека увозот е на ниво од 730 милиони евра. Охрабрувачки се овие цифри? Тие се подоци, како да кажем, за првите три месеци. Веќе сега сме месец септември. Ние како дирекција технолошки индустријски развојни зони, наместо што ново ги анализираме тие податоци врз основа на информација што ги добиваме од компаниите кои оперативно работат во зоните, заклучокот е дека заклучно со јули и август, ајче го земам јули бидејќи ми е порелевантен затоа што имаме и од Државен завод статистика вкупен извоз за сите компании во Македонија, заклучно со јули 2024 извозот изнесува 1 милиарда 857 милиони евра, додека увозот заклучно со јули 2024 година изнесува 1 милиарда 682 милиони евра, што во принцип значи дека имаме отприлика нето извоз за 20% поголем од спроено со увозот, што е многу добар показател за тоа како и како компаниите во зоните креираат додадена вредност во економијата. Бидејќи знаете, она разлика извоз-увоз е де факто додадената вредност во домашниот производ. Ја споменавте на самиот почеток кога зборувавме за новите инвестиции, колку работни места и како би се креирале, но сите тие работни места кои што ќе се отворат, треба некој да ги пополни. Ајде сега да зборуваме и за тоа. Последните информации во март годинава велат дека просечната бруто плата достигне 1100 евра, што е добра сума, но доволен мотив ли е за вработување, господине Димовски? Какви се статистиките во однос на соглед на фактот дека заклучно со јули и август анализите што ги воднеси на вработувањата, сакаме да потенцираме дека моментално зоните вработуваат околу 18.000 директни вработени во компаниите. Што значи тоа? Тоа значи на сериозна бројка која креира плата околу 43.000 денари просечна нето плата, која ако ја споредиме со просечната плата на пример во месец јули е поголема споредено со просечна нето плата во Македонија. Исто така, тука би потенцирал, бидејќи компаниите во тир зоните се пресе од преработувачката индустрија. Ако направиме споредба на просечна нето плата, компаниите што ги даваат во тир зона споредено со просечна нето плата во преработувачката индустрија, согласно податоци Државен завод статистика, може да видиме дека тука постои голема, како да кажам, разлика помеѓу посечнането плата во компаниите во три зонат и она генерален податок согласно сите компании во продукчката индустрија во Македонија. Доволен мотив ли е? Да, мислам дека доволен мотив. Да го прокоментираме малку и дефицитот на работна сила, проблем на национално ниво, како стои тир со кадар во моментов, каков кадар е најпотребен, се соочуваат ли компаниите со предизвици во наоѓањето на работна сила? Согласно комуникацијата што имам редовно со менеджерите на компаниите кои оперативно работат во зоните, заклучокот е дека да, имаат потреба од кадар. Одредени компании имаат потреба од високо квалификуван кадар, одредени компании имаат потреба од ниско квалификуван кадар.
Тука морам да го потенцирам фактот со она што се случува со дуалното образование и да го да кажам дека тоа дуално образование колку толку помага во намалување на гап каде што се ствара заради нема и недостигна кадар. Во делот на дуалното образование, јас би сакал само да го потенцирам фактот дека оваа влада планира дуалното образование како образование, да го официализира како образование кое ќе биде дел од системот на средното образование во иднина. Го споменавте дуалното образование, тука сакам да се задржиме. Добро е што го имаме како систем кој го има на хартија, но ако не функционира во пракса, џабе го имаме истото. И сега добро е што голем дел од компаниите во зоните го препозна моментот за необходноста од вклучување во процесот. Тие сами да си креираат кадар онаков како што им е потребен за подоцна да може да го задржат истиот. Да, искуства со дуалното образование се позитивни пред се за компаниите во три зоните, така да имаме неколку компании што активно се вклучени во процесот на дуално образование. Очекувам тоа бројка се повеќе и повеќе зголема, бидејќи од анализите и од укажувањата на Соединетот на стопански комори се констатира дека тоа е добар, како да кажам, потек кој им овозможува на компаниите да најдат соодветен кадар за нивната соодветна индустрија. Така. Странските инвестиции придонесуваат за економијата, тоа е факт, но ја заекнуваат позицијата на нашата земја кога станува збор за дестинација за странски инвестиции. Како дирекцијата ја потикнува успешноста на компаниите и нивниот континуиран раст и развој? Видите, прва работа од кога сум нова позиција, направи детална анализа на се она што значи загрижување на странските компании во држава. Крајот на 2023-та, од страна на Советот на странски инвеститори, се презентираше анкетата што беше правена помеѓу странските компании во држава, во зоните, надвор од зоните. И таму, за жал, се констатира одредени работи, како што се корупцијата, како што е владењето на правото и правната несигурност која имаат. Оно што сум ја силно фокусиран е и заедно и ова влада, се тие работи едноставно да бидат намалени, односно да имаме владење на правото, да имаме што помала корупција, бидејќи тие се главни елементи кај што секоја странска компанија пред да инвестира, иако е тука, се соочува со тие потешкоти. И особено многу битна она, како да кажам, отвореност и поддршка што треба да се даде на компаниите. Тука ќе дадам еден пример пред две недели од страна на една компанија која веќе оперативно работи повеќе од 10 години во зоните. Еден од главните менеджери беше со мене состанок и ми вика: Гоце, имаме ние сериозен проблем. Што? Инсталиравме одредена опрема и таа опрема многу ни зависи нас економично работење на компанијата. И видовме дека проблемот е во еден административен документ во една институција и компанија повеќе од година дена не може да ја пушти во употреба таа опрема за да има поекономично работење самата фабрика, со тоа што ја како директор на ТРИС зедов обврска да се јавам во таа институција и како да кажам, тоа беше документ потпишан за 30 минути и луѓето излегува потоа со изјава во медиуми дека еве конечно тоа што го планирале, го инвестирали, почнува да работи со работењето чиј сад е поекономично за таа нова опрема. Само едно, Кристина, се извинувам, подпрашање во врска со овој контекст. Ете, дали можеме да очекуваме, ако ја видиме големата слика, дека вакви работи во иднина или соменувањето на кадрите таму, да кажеме, нема да се случува, да воспоставиме некој систем каде што, ете, во иднина, нели нема да се жалат на вакви административни работи? Колку националната стратегија, од друга страна, ќе ги реши овие проблеми? Вите, суштината што е, што за жал, сите компании со кои сум се сретнал до сега имаат вакви проблеми. И во принцип, ја пробувам на секој може начин да им помогнам, се разбира согласно законот. Така да, тоа ќе го продолжам да го правам, бидејќи мора да знаем една работа. Ние мора да имаме партнери на тие компании кои дошле тука да инвестираат, вработуваат, плачаат придонеси, креираат извоз сериозен кој ни плюс ни дава додадена вредност во бруто домашниот производ, така да мораме тоа да го смениме, односно да бидеме поотворени, потранспарентни во тој аспект. Сосема, онако суште малку за работниците. Споменавме каква е платата, дека е над државниот просек. Но, платата не е единственото нешто што ги држи работниците на работните места. Се почитуваат ли во зоните работничките права? Какви се тие искуства? Бидејќи, генерално, ако земеме статистички,
кои се причините поради кои нашите граѓани заминуваат од државата, ќе речат, па не е само работата и не е само платата, има многу работи кои што не демотивираат, не фрустрираат на дневно ниво и тоа всушност не дава витер в грб да заминеме. Што велат работниците во зоните во ТИС? Видите, во принцип ја не можам да кажам се што велат работниците. Што велат? Да бидам искрен. Тука да се сепак треба да ги прашаме нив како се задоволни. А менеджментот? Менеджментот кажува дека ги дава сите услови необходни согласно законите и стандардите за тие работа. И видите, ако погледнеме во тоа колку луѓе работа таму и таа бројка дека од месец на месец, од година на година се зголемува, значи интересот за вработување и за работа во тие компании е доста голем. И очекувам дека таа бројка согласно новите инвестиции дека ќе се зголеми. Ајде малку да го завршиме разговорот и со најавите околу нови инвестиции. Дали се очекува до крајот на 2024, има ли некои преговори за 2025 година, секако до нашто можеме да го откриеме, почитувајќи ги договорите кои што ги имате, не по секоја цена, нели, но чисто, каде што можеме ете да најавиме? Морам да кажем дека сме силно фокусирани за прилекување нови странски инвестиции. Оно што можам да го најаваме, врз основа на комуникацијата која има во текот на вчерашниот ден со компанијата која планира да започне со изградба на нова фабрика во тир зоните, во зона која е надвор од Скопје, нема да ја откривам која е. Согласно нивниот план, таму некаде крајот на октомври се очекува да почне почеток на официјална изградба на фабриката. Што значи че има официјален старт, како што имаме со БМ за почетокот на септември. Очекувам и со оваа компанија таму некаде октомври, втора половина на октомври да се започне со изградба. Исто така, во крајна фаза сме со компанији кои моментално оперативно работат во зоните и планира да ги прошира нивните капацитети. Исто така, во постојан контакт и преговори сме со други компанији кои се заинтересирани, кои моментално преговараме. Знаете, тоа е сериозен систем, додека дојдеме до крајната цел. Така да силно сме фокусирани, силно ќе продолжиме да носиме се што повеќе инвестиции кои би криеле додадена вредност во економијата и воено би генерирале високоплатни работни места. Од неудобна начело на Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони и во текот на разговорот ни најавивте што се ке се работи и се работи во овој период. Но, имајќи предвид какви предизвици ке имате во работата во периодот кој што следува, што е на врвот на листата? Што е најнеопходно да се направи во моментов? Видите, има доста работи. Между тоа ќе ги извам неколку те што се вака по-суштински побитни. Таков прв приоритет, односно меѓу првите приоритети е парин консолидирање на дирекцијата за технолошки развој на зони и решавање на сите наследени проблеми. Значи мораме тие работи едноставно ги решиме еден ден. Второ ќе биде поголема отвореност, поддршка и комуникација со сите компании кои оперативно работат во зоните, а вони и со оние новите кои што ќе почнат да оперативно да работат. Исто така унапредување на нов модел за привлекување на странски инвестиции, кои ќе имаат поголема додадена вредност во македонската економија, кои ќе бидат исклучиво извозно ориентирани и воено ќе креираат високоплатени работни места. Така. Има ли потреба од нови зони во државава или веќе постоечките се доволни да се надоградуваат со услови и со инвестиции? Согласно последните анализи, мислам дека овие зони сега се доволни. Ние моментално согласно оно што го располагаме во ТИС имаме 15 зони. Меѓутоа, ако има потреба, владата и дирекцијата технологични развој зони се спремни да излезат во пресред на барањата на инвесторите. И верувате ли дека со ова темпо на работа и сето ова што го најавивме изминативе 10-тина минути ќе успееме во иднина да спречиме се поголем одлив на високо квалификуван кадар, кој што и тоа како го имаме. Веќе потврдивме дека имаме способни работници. Во делот на одливо на високо квалификуван кадар, тука морам да бидам искрен, имам доста мои пријатели што заминуваат и кога ќе ги прашам што е причината зашто заминувате, до пред некој време беше системот, значи не функционирањето на системот. Ја очекувам дека ова влада на чело со премиерот Христијан Мицковски ќе креира систем каде што ќе се цени стручноста, компетентността и знаењето, а воено ќе имаме владење на правото, нема да имаме корупција и секој еден ќе има правна сигурност во ова држава. Значи тие се тие сегменти и воено ќе имаме подобро образование и подобро здравство.
Ке следиме и ке анализираме. Така. И со само за крај верувам дека доста се зборува нели за патиштата, за инфраструктурата, за брза железница, тоа некако се врати во фокусот во последно време. Верувам дека тоа е и поздравено од страна на инвеститорите, да се продолжи со инвестиции во инфраструктурата, бидејќи тоа значи и за развивање на самите зони. Клучни за развој на економија е инфраструктурата. Така да може и самите следите, ова влада е силно фокусирана во инвестиции, капитални инвестиции во инфраструктура, било таа да е патна, железничка или друга инфраструктура. Така да она што ќе се случува во природа што следи, мислам дека само дополнително ќе зголеми или ќе изголеми условите за поголем економски развој на државата.